Македонскиот јазик и култура се изучуваат на универзитетите во Русија. Еден пример е универзитетот во Воронеж, а деканката на овој универзитет при својата посета на Угада информираше дека интересот за македонскиот јазик станува се поголем. Для нашего университета всегда изучение славянских языков было приоритетным направлением. За нашиот университет секогаш беше приоритетен правец, приоритетна насока изучувањето на славянските јазици. Специјална голема катедра за славянска филологија. Традиционално се изучуваат полскиот, чешкиот, бугарскиот јазик. И веќе имаме група на студенти кои го изучуваат македонскиот јазик. Постои програма, културна програма на размена на студенти. Предходно патува во Полска и во Чешка, а сега се надеваме дека ќе почнат да патуваат во Србија и во Македонија, затоа што тоа е наш приоритет. Деканката Берникова заедно со делегацијата од овој факултет викендот ќе биде дел од научна конференција која што се одржува на филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев.